Во оваа фаза никој не може да предвиди колку ќе траат преговорите на Македонија со Европската унија за членство, но земјата има добра стартна позиција за тие да бидат брзи. Членството во НАТО, целосната согласеност на незината надворешна политика со таа на унијата и тоа што за Македонија многу земји членки имаат позитивно мислење. Ова е ставот на пронешниот главен преговарач на Хрватска со Европската унија Владимир Дробњак, ангажиран како консултант на македонската влада за процесот на преговори. Дробњак, кој денеска на брифинг за новинарите го објаснуваше процесот на преговорите и нивното значење, рече дека фокусот не треба да биде толку на датумот, туку на позитивните промени кои процесот ги носи за целото општество. На брифингот вице-премиерот за европски прашања и главен преговарач со Европската унија страна на Македонија Бојан Маричич информираше дека имињата на првиот економист, првиот правник и првиот антикорупционер во преговорите од македонска страна ќе бидат познати до почетокот на ноември, кога земјава на Европската комисија ќе треба да ја презентира до кој степен е усогласено националното законодавство со европското во поглавјето од пластерот темели, но и да ги презентира и роковите и плановите до кога тоа целосно ќе се усогласи. Маричич информираше дека првиот економист ќе ги координира крупните економски прашања што ќе се појават во текот на преговорите. Првиот правник ќе ги решава сите главни прашања кои ќе се отворат во текот на преговорите и треба да го подготви договорот за членство на Македонија со Европската унија, а главниот антикорупционер ќе има улога да ги проверува антикорупцијските мерки во секоја област што ќе се отвора во преговорите за членство. Инаку на 12 октомври се очекува Европската комисија да го објави новиот извештај за напредокот на земјава, во кој Маричич не очекува дека ќе има изненадувања и смета дека ќе биде позитивен за Македонија.